Кажи ми, колку срца имаш? 2000, изгледа. 2000 срца? Да. Чекај, дали мислиш на Телеком МК апликацијата Magenta Moment? Да. Ја имаш? Да. Ајде да видиме. Добро. 1430. 1430, браво. Дали трошиш повеќе срца на Magenta Moments или на луѓе? На Magenta Moments. На Magenta Moments? Да. Што добиваш од срцата на Magenta Moments и која е разликата помеѓу тие срца и срцата на Инстаграм? Со срцата на Magenta Moments имам многу повеќе можности, ги остварам работите што ги сакам, а со срцата на Инстаграм искрено не добивам ништо. Затоа што имаш Magenta Moments апликацијата, од нас имаш подарок, повели од Телеком. Фала ти многу. Имај убав ден. Се вие. Чао. И собери уште срца. Колку срца имаш? Многу. Колку, колку? Едно. Не мислев на тоа, мислев на апликацијата на Телеком МК, срцата од Magenta Moments. Проверам. Да провериме. У, 2180, браво, за сега најдобро. Дали трошиш повеќе срца на Magenta Moments или повеќе срца на луѓе? На Moments. Супер. Кажи ми што добиваш од срцата на Magenta Moments и дали тие срца имаат разлика од срцата на Инстаграм? Па повеќе вредат. На Инстаграм не постирам ништо. Да, ама знаеш дека имаш опции да ги искористиш. Да, знам. Така? За попусти, за да. Така е. Океј, пошто имаш апликацијата, ќе ти дадеме сега една награда. Повели од нас, еве ти шиша за вода и се надам дека у следна прилика ќе искористиш срцата. Фала. Не се за чување, за трошење се. Чао. Внимание, зборуваат граѓаните!